Ljubljeni i dobrodošli vo prviot vlog od Охрид. Како можете да не претпоставите дека GP околу 1 август ќе биде пак во Охрид? Кој си? Здруваваме во Охрид, добро. Зашто? Да се забавуваме. Ај добро. Ајде идеме. Касниме брат, од 9 требаше да тргнеме. Абе, ако ја спаркиравме тука брат. Мекиците од стражичката. Значи чисто информативно за сите, требаше да тргнеме од 9. Тргнеме од 11. Покажи кога са. И сега два кој иде во Охрид од 12, бе, брат. 12 сме на стража, бе. Кога ќе фатите вие вака мува, да ми се јавите. Гледајте. Не, брат, мувата бе, брат. Што ми правиш? Па ја снимав, зашто ми ја истепа? Не би видел дека имаш мува. Па што тепаш без врска? Брат, дечко, но ја има климата стаено на 200, брат, она привезокот, брат, му полетува. Иначе, еве, на автопат си возиме со 200 на сат, кој што може да видите. А, добро. Еве, бе, турк. А, еве, 2 сантима. 2 сантима. Добро. Нека не касна бе долу. Окей, резервиравме што резервиравме за место, али као беше добро на слики. Што е ова, брат? Што е? Чекај на апартмент тур. Чекај, вака влагаме од тука. Значи, јаме тука креветчиња две, каде што може некој да спие и каде што ќе се дешава магија. Јаме тука лево ВЦ со ако има када, брат, огромна. Ако има када, огромна. Ако има када огромна и тука исто магија ќе се дешава. Имаме тука дневна вака, видете ја дневнава, види бе што е ова бе, брат, што е. Види, имаме и клу, имаме брата, веќе пурснам колку е добар апартман. Колку е добар апартманов? Најдобар е. На цел свет. На цел свет. Најдовме една плажичка на така малце по пустинско место, после пештани, ама не знаеме дали има плажа. Нема шанси. Нема шанси да е тука. Ај на градиште. Сепак си дојдовме на градиште, пошто немаше плажа, онде кај што забегавме, така да сеќаваме видиме тука дали ќе се пливка. Плажа пронајдена. Ајде брат, пошидевме у теретана цела година, дали си спремен сега да покажеме што имаме? Жал ми е интернетот ќе се сруши и плус луѓето тука. Да, извинете, мора да цензурираме, отидевме толку теретана толку. Не искочивме 7 месеци од соп. Ке рипаш ли, Марко? Ке рипам, бе, брат, чекај да ги оставам ови. Да си ставам втор поглед, бе, брат. Ако втор поглед ставаш, леле, све се дурва! Гле, колко е длабоко, бе, брат. Не знам да пливам, ама 15 секунди ке знам. Сенам нема ми се откачи ово длабо. Леле, ке мрдаш ли цело ова? Ау, леле, лошо паднав, не шема, добра. Много съм дувар, бе, брат. Ти си дувар. Ти си дувар. Ти си дувар. Преживеа, бе, брат. Ајде, качувај се. Браво. А знаеш ли кој ще една сака? Ајде. Одма. Леле, друма све. Ајде, рипај. Абе, брат. А? Камерата. Кај ме, брат? Камерата. Брат, нели ти беше на глава? Дали се откачи цело? Дали, бе, брат? Се заебаваш? Брат. На глава ти беше така? Да, брат. Не. Ја, ајде? На дното на езерата. Леле, па некој ще знае да вакво. Брат. Само со подморница може да се извади. Некој ще знае да дњури, брат. Да тира до доле. Брат, ще е много длабок. И сега? Ти да толку. Брат. Брат! Много е длабоко. Много е длабоко. Нема шанси никој да земе. Снимки тебе, брат. Леле, стварно... И сега плюс ја загадуваме водата со батерија, брат. Тука, на овој датум, на ова видео, имаме една жална вест. Камерчето што неодамна го купив. Моментов снима нешто под вода. Ке снима уште саат и пол, пред да му цркне батеријата. Ќе го загади малце Охридското езеро. Парем да ги кажев чао, водава, ама не гледам ништо. Баш пред да почнам да снимам, викам да го изгаснам вифито, да го изгаснам. Можев да ги префелам барем снимките. Така да се извинам што нема снимки како трчаме со Стефан на кај вода. Много беше јако како идевме првото под вода. Првото влагање вода за гледбинала, знаеш, ќе направиме нови. Со што? Со што? Брат! Со што? Така што се збогуваме со мојато камерче. Толку да, беше. Не. Ни снимки имам, ни ништо, тоа е. Која имате камера под вода, нека ви биде... Ете, нема пет! Лекција! Лекција! Ако имате камера за под вода, стајте и тоа што е за да плови, за да не ви потоне на дното.
ајде без камерата, Стефан, пун газ, пун газ, пун газ, веди како глисер да возиме. До камерата моја, можеш да ми ја најдеш, бе, брат? Джуйпери, еве кога најдов. Тука е камерчето, да го отвориме. Еве го. Ете го, бе, брат. Ете го, камерчето. И тука имаше работи негови. Седнавме да јадеме, да пиеме, викат да... Викат од позади и позадина нив да ги нема. Кој реко така? Па јас слушам девојчиња некој. Е, па ќе се гледаат, јас се извинувам, али јас си го снимам Стефан, а не вас. Ама ако го снимам вас, да ја длабоко се извинувам, поздрав. Зедовме и... Зајди сонцето, си зајде. Си падна, сонцето. И сега не знам што ќе правиме. Абе, види го гнометон, бе, брат. Абе, види како пука, абе, ако ти управи... Додека траја гнометот, апдейт, пошто не влогав се стемни се, али идеме да се журкаме, така ли е, Стефане? Така е. У Куба Либре нешто така... Пур пат ќе влагам таму. На крај спадна да не идеме у Куба Либре. На друго место сме, на појак. А јако Росија ти вал! Брат, ке ми падне телефонот. Троиските. Како беше журката, бе, брат? Многу јако. Многу јако, бе, брат. Влогов е многу јак, бе, брат. Кај ми е белата камера, брат? Тоне! Оние помина и си викаат што име на овие двајцата. Ние само сакаме да се тепаме. Шо да им покажам, бе, брат? Е, го тоа што ти светкато на Face ID, то инфраред бластерот, како и да се вика. Да ти го бластнам во фаца. Добро, брат, само што стар. Што вуртиш на телефонот, бе, брат? Ја сакам така да вуртам. Вуртам. Така ли гледаш сторинја, бе, брат? Да, секат. До сега снимавме видео со Стефан, што ќе му излезе на некој, за некој ден на неговиот канал, а сега идеме на плажа далеко од тука. Љубаниште. Љубаниште. Дила убава. Дила убава. И после ќе идеме со педалинка по втор пат, бидејќи сакаме да го земам, сакаме со дрон снимки да направиме од горе како ќе стои. Тоа нема да ни потони. Ако потони тоа, ќе ја потонам и оваа камера и све. Јас и ја ќе рипнам ја на себе. Брат. Само да не ми ја шутнат кола. Може да поминеме, брат? Брат. Чеки, брат. Дивеч на пат. Волку количкава на Труева не сум ја возел. У природа, али супер е. Стигнавме на плажава Љубаништа. 40 минути пат со кола беше. И еве сме сега тука, Стефан, ќе летаме дрон. Ајде, бе, брат. Еве ви ја плажата од горе. Полета дронче, бе, брат. Брат! Брат. Ајде, там. Мастај, брат. Брат! Шо ја прави на водата, брат? Глеј, што ја прави на водата, брат. Шо ја прави на водата, бе, брат. Чекај, која си бе Стефануат? Јас сум си дронч. Јас идам на кај тлеп. Брат! Јас сум си дронч. Брат! Јас сум си дронч. Брат! Медуа! Количка напред однака, брат, она на жолто, однака што дзуирка е маца една количка, видав, бе, брат. Брат, брат, го видав. Абе. Иначе се префрламе на влогање од телефон, идеме на Охрид Колинг, прва вечер, август 1. Абе, ако има светла од ондека се гледа, да си побрзам. Абе. Его гајдов, влагам. Не се гледам, брат.
Ако дојде тука, бе, брат. Како дојде тука? Али овој нормален, овој не е нормален, овој сака да загине. За првиот, ако Гајдов не дојде во апартман. Тоа беше тоа за првиот влог од Охрид, се гледаме со уште еден или со уште два, одолжуваме со другите вечери, тоа беше и тоа првата вечер од Охрид Конинг, си поминавме преако и се надам дека ви се допадна овој влог у целост. Доколку ви се допадна, не заборавајте да ставате лайк, доколку не дизлайк, ја немам друштво повеќе да кажам, така да поздрав да вас се ново, а ние се гледаме во наредното видео. Чао! Ај знам дека ти е мерак.